Dobro, evo kako što rekao, te ovo je pretposljedno kolo od CK Ligata. Igrame su jedan od najeminentnijih klubovi, Vesprem od Ungarija. По мене таа е една од најдобрите екипи во Европа, со еминентни имења, со врхунски играчи, како што се Алилович, Илич, Палмерсон, Родригес и да не ги набројувам другите, Нилсон. Значи, тие се стварно еден квалитет. Ние работевме, тренировахме колко што можеме, ќе пружиме отпор, но мислам дека Веспрем стварно е фаворит против нас. Ние веќе месец и пол тренираме, се спремаме, не за Веспрем, и за паренство. Ке добиат и младите играчи шанса, ке им пружим на сите. Јас мислам дека против таков еден врв противник, кој како ке се искористи ова шанса и да се докаже. Со тоа, еве, и од мене еден апел, нека дојде публиката, може би, само можат на телевизија да ги гледат такви имења, да уживате и да ги гледат такви светски имења. Ка, Веспрем е голема екипа и голем имиња, играат за нив, ние сме желни за да се докажеме во подобро светло. Боите на клубот да ги одбраниме како што треба, да не биде голема разликата. Сепак тие се големи имена, ние се надеваме да изиграме добро. Па сега кој така ќе ви значи ли поддршката од трибините? Поддршката од трибините секако ќе ни значи, тоа ни е од голема доверба. Како и за овој напревар, така и за наредниот, бидејќи ние сме за републиката тука сепак во Струмица, да бидеме со нив заедно, да тие да се со нас заедно, да, за да имаме поголема хемија во тимот и од градот да добиеме голема поддршка.